Од денеска повторно може да се поднесуваат барања за легализација на дивоградби, откако стапија во сила последните измени на Законот за третман на бесправно изградени објекти. Дополнителниот рок за поднесување барања за легализација е до крајот на годинава, а со законските измени се овозможува дополнителен рок и за комплетирање на документацијата, што ќе може да се направи до крајот на јуни годинава. Услов за легализација на објектот е тој да бил изграден заклучно со 3 март 2011 година, како што се предвидуваше и со првото законско решение за оваа намена. Барањата се поднесуваат до општините каде се приложува платена сметка за струја или вода, пошто процедурата предвидува и доставување геодетски елаборат. Досега на ниво на регион се поднесени околу 20.000 барања за легализација на диво изградени објекти, а речиси кај половината од нив, процесот е стопиран поради ненавремено комплетирање на документите, односно поради немање на геодетски елаборат.